Добар ден на сите. Благодарам на вашето издвоено време за подршка на она кое што Универзитетот Гоце Делчев од Штип денес сака да го сподели со заинтересираните кандидати и она што ќе се случува на престојните уписни рокови за запишување на еден од факултетите на Универзитетот во Штип. На почетокот би сакале да ги информираме сите заинтересирани кандидати, средношколци, но и граѓани кои што од различни причини не успеале да пројават интерес на некој од факултетите во изминатите години, би сакале да ги информираме дека почнувајќи од 29 август, од среда, започнува првиот уписен рок на Универзитетот Гоце Делчев и имајќи в предвид дека станува збор за универзитет кој што има свои наставни центри во повеќе градови и наставниот центар во Прилеп е еден од сериозните наставни центри покрај тој кој што е во Кавадарци, во Струмица и во Скопје со своји студиски програми кои што навистина представуваат студиски програми од интерес и на универзитетот, но и од национален интерес на нашата држава. Значи станува збор за период кој што 29, 30 и 31 август и 3 септември е прв уписен рок. Универзитетот Гоце Делчев ќе ги отвори вратите во кампусот во Прилеп и очекуваме заинтересираните кандидати да ги поднесуваат документите за три факултети кои што имат по две студиски програми во кампусот во Прилеп. Станува збор за земјоделскиот факултет, за факултетот за природни и технички науки и за технолошко-техничкиот факултет. Значи, тука имаме по две студиски програми на земјоделскиот факултет фитомедицина и поледелство, на факултетот за природни и технички науки, рударство и геологија и технолошко-техничкиот факултет технологија на материјали и дизајн на облек. Во оваа прилика би сакал да споменам една многу важна информација која што мислам дека можеби граѓаните на општина Прилеп се малку информирани, а тоа е дека во изминатите 6-7 години од страна на заинтересирани кандидати кои што пројавиле интерес за студирање на универзитетот во Штип, поточно во кампусот во Прилеп, бројката е следна. Станува збор за точно 608 студенти, од кои 122 на земјоделскиот факултет, 128 на технолошко-техничкиот факултет и 358 на факултетот за природни и технички науки. И станува збор за една структура на заинтересирани кандидати кои што во изминатите 20 до 30 години пројавува интерес за студирање пред се на факултетот за природни и технички науки, а тоа е поранешниот рударско-геолошки факултет. Значи, интересот од секогаш за тие студиски програми, особено рударството и геологијата, но со отворањето и на студиските програми од земјоделските науки, фитомедицина и полиоделство, навистина станува збор за интерес кој што го препознаваат граѓаните од овој регион. Вториот уписен рок е планиран на 14 до 17 септември и третиот на 26 септември. Може би важна информација која што би сакале да ја споделиме во овој момент е и таа дека сите заинтересирани кандидати кои што сакаат да се запишат и на некој од факултетите во Штип, а не можат да дојдат од разни причини тој момент во Штип, можат да ги остават своите документи овде во наставниот центар во Прилеп. И третата важна информација е тоа што универзитетот доделува повеќе од 150 стипендии на најдобро рангираните кандидати на сите факултети, каде што, имајќи ги предвид трите факултети кои што се овде, значи станува збор за 10 студенти од најдобро рангираните три факултети ќе добијат свои стипендии и ќе имат бесплатно студирање во зависност од нивниот успех од средно образование. Тоа е на кратко, ете, оние информации кои што мислиме дека во моментот се важни да ги споделиме, доколку имате прашања, повелете. Кои се насоките, односно студентските програми кои што им стојат на располагање на студентите кои ќе бидат тука во наставниот центар во Прилеп? Значи, земјоделскиот факултет има студиски програми фитомедицина и полиоделство. Тоа се две студиски програми на кои што очекуваме некаде по 40 на студенти согласно конкурсот на објавено страна на универзитетот и од страна на Министерството за образование и наука. Факултетот за природни и технички науки, студиски програми рударство и геологија, и тука имаме 20 до 30 студенти по студиска програма, но ако се земе во предвид тежината на студирање и начинот на студирање, и тоа се области кои што не се толку едноставни, каде што интересот скоро на сите технички факултети постојано паѓа и тоа не само во нашиот регион, туку многу пошироко, станува збор за студиски програми каде што и 10 студенти ако се запишат, тоа е навистина добра бројка за тие факултети, и технолошко-технички факултет со технологија на материјали и дизајн на облека,
кој што исто се очекува околу 30 на студенти по студиска програма. Цената на студирање, бидејќи се од дисперзирани студиски програми, е 100 евра за редовните студенти и 400 евра за вонредните студенти. Практично со овие наставни центри се покажа како е оправдани, можно е оправдани во насока на тоа дека високото образование е достапно на сите и едноставно професорите се тие кои што доаѓаат тука каде што се студентите. Видете, во изминатите години многу се дискутираше и многу се, според мене, дури некогаш и произволно коментираше што е со дисперзирани студии, па дури се одеше и со навреди дека се отворени факултети во секое село. Мислам дека тоа се многу паушални изјави. Концептот на дисперзирани студии не е измислен во Македонија и не е случај само Македонија концептот на дисперзирани студии. Дисперзирани студии има скоро во сите држави во светот и тоа се модели кои што се започнати уште пред 30 до 40 години. Болонја, која земја по која што се движиме ние, согласно болонскиот процес, е исто концепт на дисперзирани студии со концепт на наставни центри. Вистинското прашање на кое што јас ги разбирам делот за загрижените граѓани кои што зборуваат дека е напад, дека е паднат квалитетот и дека сите тие прашања стојат во, но тоа се прашања кои што не се само прашања на универзитетот. Отворењето на вакви сериозни наставни центри се поврзани со одредена регионализација на потребите на пазарот на труд. Не случајно, например, некој може да го постави прашањето зошто универзитетот од Штип има свои студиски програми во Прилеп, ако Битолскиот универзитет е поблиску до Прилеп, иако има свои студии во Прилеп. Значи, станува збор за студиски програми од национален интерес, рударство и геологија, кои што, имајќи предвид дека најголем дел од капацитетите индустријски на нашата држава, на овие студиски програми се наоѓа токму во овој регион, тоа е и концептот и политиката на отворење на студиски програми токму на тој факултет, поранешен рударско-геолошки, отворење на студиска програма по рударство и геологија. Така да, интересот на студирање, дури кога не биле дисперзирани студии, секогаш имало кандидати од Битола, од Прилеп, од овој регион, кои што сакале да студираат рударство-геологија. Земјоделските науки, отворењето на студиските програми по земјоделски науки, мислам дека тоа е прашање par excellence. Ние дефинитивно имаме во нашата држава приоритет на земјоделството во изминатите 50-60 години. Тоа е индустријска гранка која што е многу потребна и која што на овие простори е една од доминантните дејности. Технолошко-техничкиот факултет е факултет кој што е релативно нов, има свои студиски програми, технологија на материјали и дизајн на облека. Тоа е една студиски програми кои што се повеќе се интердисциплинарни и допираат повеќе научни дисциплини, се повеќе се разговара за тие применети уметности. Така да, тоа е кое што во моментот универзитетот го препознава дека се разбира и во контакт и во комуникација и со другите универзитети, дека во овој момент ние проценивме дека тие студиски програми се важни за кандидатите од овој регион. Значи ли тоа дека ја следите потребата од пазарот на трудот и споменувме дека до сега сме имали 608 студенти од кои веќе излегува првите генерации дипломирани? Ние се обидуваме, меѓутоа тоа не е само прашање на универзитетот. Пазарот на труд, состојбите со младите, начинот на студирање, нивниот интерес, нивното активирање на студии, па нивното заминување во текот на студии, не се само прашање на универзитетот, тоа мора да биде сериозно прашање на образовните политики и на Министерството за образование и наука, бидејќи тие прашања не се само поврзани, не не допираат нас. Она кое што треба во следниот период сериозно да се работи е Министерството, бизнис заедницата од регионот, заедно со универзитетот да работат уште повеќе на создавање на мрежа, на споделена одговорност во кој што уште повеќе ќе ги продлабочуваат своите соработки со доделување на стипендии, со поголеми практични апликативни дејности и соработки уште додека студентите се прва или втора година или уште додека се средно образование, разговарање со младите луѓе, каде се они препознаваат, зошто сакаат да студираат, дали сакаат да студираат на таа научна студиска програма, каде се гледаат тие за 3-4 години откако ќе се запишат на студии, дали планираат да останат овде или планираат да заминат. Тоа се прашања кои што се сериозни прашања и на универзитетите, и на Министерството, и на бизнис заедницата, доколку сакаме, навистина, онак кое што денес го трошиме како средства за инвестирање во младите луѓе да може да се врати еден ден во продуктивна и функционална дејност.
Според најавите во оваа академска година, 2018-2019, нема да има тригодишни студии, односно сите студии ќе бидат 4-годишни, со тоа што студентите ќе имаат 240 екатас кредити. Така е, тоа е согласно и законот, каде што сите студиски програми треба да траат 240 кредити и да траат 4 години. Тоа е концепт кој што го зацртала владата, Министерството за образование и наука, ние како универзитети се прилагодивме и веќе најголем дел од универзитетите своите елаборати на тие програми кои што биле 3-годишни програми веќе ги именуваат и се регулираат до тоа ниво. Така да се обидуваме да ги следиме тие политики, иако може да се постават сериозни прашања дали сите студиски програми треба да бидат 4 години, дали студиската програма за туризам, наречеме, треба да биде 4 години, дали студиската програма за предучилишно воспитување треба да биде 4 години, тоа се прашања на дебати и постојат различни политики, постојат различни ставови. Она што ние денес го правиме како, може да се каже, униформна политика е дека сите треба да бидат 4 години. Според мене мислам дека тоа е релативно крута образовна политика. С оглед на тоа дека вие сте проректор за настава, да го искористиме вашето присуство и да објасниме за оние студенти кои што се запишени по старите програми, доколку сакаат да продолжат во четврта, какви се условите? Значи, сите студенти кои што се запишале согласно одреден закон во одреден временски период и согласно правилникот за студирање на универзитетот, тие имаат обврската во следниот период да завршат согласно таа програма и согласно тие правила за студирање кои што биле во моментот кога тие се запишале. Но Универзитетот ќе даде простор на сите оние кои што се со 3-годишни студии да можат веднаш по завршување на третата година да ја запишат четвртата година без да имат никаков прекин во својот начин на студирање. Веќе тоа на некои факултети се прави и доколку има такви кандидати, а има на одредени студиски програми, можат да стапат во контакт со своите факултети и да побараат начин за брзо префрлање и продолжување на нивните студии. Тоа нема да биде проблем. Универзитетот Гоце Делчев е, можам да речем, дека е единствен кој го практикува мощно и успешно електронскиот индекс, е пријавувањето и слично практично физичкото присуство на студентот, воопшто не е потребно на студентските прашања, пријавувањето, заверките на семестрите и слично. Колко е тоа олеснување за студентите, колко вие како професори секогаш сте на располагање на потребите на студентите? Ние се обидовме како универзитет уште 2009 година да направиме електронска платформа во која што целокупната техничка комуникација со администрацијата и целокупната техничка комуникација со наставниот кадар на универзитетот да може колку што може да се поедностави и да биде во интерес на студентите. Тоа значи дури и пријавувањето на испити, дури и електронското плаќање на испити да може студентите да го прават од телефон или да го прават од компјутер. И тоа е релативно можеби една од најуспешните универзитетски приказни кои што во изминатите 10 години сме ги направиле во интерес на студентите. И тоа е навистина препознаена и од Microsoft, кој што е стратешки партнер на универзитетот, од многу компании кои што го промовираат и го повикуваат универзитетот да го сподели тоа како приказна на добра пракса и на другите универзитети. Но тоа е во делот на делот на техничката комуникација. Во делот на обврските кои што ги имаат студентите со наставниот кадар, тоа е оставено на ниво на факултети, на ниво на секој професор индивидуално, согласно неговите наставно-научни капацитети и потенцијали да го организира и спроведува заедно со своите студенти во делот на она што представува автономија на универзитетски професор. Имаат на располагање електронска библиотека, секакви материјалите може да ги најдат онлайн. Така е, универзитетот направи, бидејќи во изминатите 20-тина години, исто така се отворија многу прашања дека постои корупција со купување книги, разни ситуации во кои што може да се најдат студентите. Универзитетот уште 2008 година донесе одлука во која што ги подмирува сите трошоци на својот кадар кој што е задолжен да направи учебно помагало или учебник за потребите на студентот. Тоа значи дека студентите ги имат учебниците бесплатно.
не треба да ги купуваат. И најскапиот учебник кој што може да се појави во продажба е 500 денари, и тоа во склоп на универзитетските книжарници. И, а сите материјали се електронски достапни на студентите, кои што можат електронски да си ги симнат и да учат од нив. Универзитетот ги подмирува авторските права и сите трошоци за подготовка на учебник и учебно помагало на универзитетските професори. Така да, тој аспект на вистина се обидовме да дадеме максимум отвореност, јавност и транспарентност за сето она кое што може би да се појави како недобра пракса од страна на некои поединци на институцијата. Наставниот центар тука во Прилеп, да кажеме како се организираат студиите, дека едноставно професорите доаѓаат тука и дека сите заинтересирани од Пелагонискиот регион, вклучително тука и Битола и слично, можат да бидат дел од наставниот процес тука, а професорите дека доаѓаат и предавањето се организираат тука. Мислам дека голем дел од граѓаните се запознати со потенцијалот и капацитетот на овој кампус и мислам дека тоа е пристојно место за организација на наставна дејност. Ние се обидуваме со многу компании во овој регион да воспоставуваме контакти, веќе се направени многу договори со овој регион. Она што е исто интересно и би сакале да го споделиме, тоа што многу луѓе од овој регион кои што живеат и се родени во Прилеп имат динамична комуникација, работат на универзитетот во Штип или работат на во наставниот центар овде во Прилеп. Така да станува збор за една институција динамично, пристојно организирана, се обидуваме во рамките на своите можности, бидејќи целото ова кое што ние се обидуваме да го направиме во најголем дел со собствени напори, со собствени трошоци, се во интерес да направиме едно пристојно место за организација на студирање. Свесни сме дека не е лесно да се направат научни лаборатории, но ако се дојде во Штип и се погледнат потенцијалите на 12 акредитирани лаборатории, на проектот за научно-технолошкиот парк на универзитетот, на сите тие можности кои што се надеваме дека ќе ги постигнеме во следниот период, уште повеќе, мислам дека може да се каже дека универзитетот во изминатите десетина години покажа дека има потенцијал, дека има капацитет и дека може да биде сериозна високообразовна институција, и не случајно она на сите рангирања се покажа дека е втора институција на по овие критериумите на шангајската листа во државата. Да кажеме малку околу техничките детали, што им е потребно на заинтересираните студенти, односно кандидати, при уписот кои документи им се потребни? Значи, за сите овие студиски програми, бидејќи нема приемни испити, студентите ги донесуваат оригиналните документи од средно образование, свидетелство од 4 години, завршен испит, матурата, извод од матично, државјанство и уплаќаат 50-100 денари за пријавување за студиската програма, а потоа ќе ги добијат конкретните информации за запишување откако ќе бидат објавени конечните ранг листи, тоа ќе биде на 10 септември. Така да институцијата ќе биде целосно флексибилна, доколку во моментот немаат никаков документ, па ќе го извадат за ден или два, луѓето кои што ќе бидат во своите комисии ќе бидат флексибилни, ќе имат трпение, ќе ги почекат своите заинтересирани кандидати. Тоа се генерално основни документи кои што се објавени на веб страницата, но е важно да бидат оригинални документи, не можат во исто време да конкурират на повеќе факултети со оригинални документи, односно со копии или заверени кај нотар. Зошто е добро да се биде член од семејството, односно да се биде студент на науката? Секој нека размисли сам, може да ги слушне информациите во јавноста од повеќе места, може да ги слушне своите гласови и од завршените студенти, може да ја препозна институцијата и да дојде да го види кампусот, да ја отвори веб страницата, да побара контакти, нека размисли добро пред да се запиши, да го направи вистинскиот избор. Ние како универзитет се обидуваме да ги покажеме своите инфраструктурни решения и свои потенцијали и целокупната техничко-технолошка инфраструктура со која што ја имаме.
мислам дека има повеќе причини зошто е добро да се студира на универзитетот, во што покрај ова целото што го кажавме станува збор и за еден друг момент, а тоа е дека универзитетот во Штип како интегрирана структура дава и многу други можности на студентите. Еразмус канцеларијата на универзитетот е една од најдобро организираните канцеларии за размена на студенти откако ќе се запишат на некој од факултетите. Значи, повеќе од 200 студенти секоја година заминуваат на еден семестар или на повеќе семестри на некој универзитет во земјите на Европска унија. Можностите кои што ги имаат денес младите преку тие качиња, преку тие прозорци кои што ги нуди Еразмус програмата, но и многу други проекти, американски стипендии, стипендии од други земји на Европска унија, се можност додека се овде да бидат во исто време и да го видат начинот на студирање и начинот на живот можеби во некоја друга институција. Мислам дека тоа е правиот пат и правиот начин за студирање на еден млад човек. Не мора да биде затворен на едно место, не мора да биде само во една институција, но може во истото време да биде и во Прилеп, да доживее своји образовни доживување и на некоја европска институција во Франција или Германија или во Белгија, да се врати, да продолжи, да направи своја споредба, да замине повторно 3 или 6 месеци. И мислам дека нашата држава своите потенцијали треба да ги гледа во таквиот начин на размена и на градење на млади луѓе кои што после ќе може да ги искористи нивните потенцијали. Не е вистинскиот пат вие само да се запишете на универзитет, да добиете индекс и тоа да ви биде некаков пат за да отидете, да излезете и да напуштите државата. Пасошот не е документ за воеден правец. И тука мислам дека треба многу да се размисла, бидејќи секојдневно како институција млади луѓе кои што се запишани на универзитетот, не само на нашиот, туку на сите универзитети, секојдневно бараат потврди за мирување на студии, за заминување, за работа, за барање на некакви финансиски средства, за вработување. Мислам дека станува збор за момент кој што треба да стане приоритет. Младите мора да станат приоритетното прашање во нашето општество. Не стипендија од 1000, 2000 или 3000 денари, туку станува збор за студиски програми кои што може и млади луѓе треба да добиат стипендија од 300 евра, од 200 евра за да студира и да се мотивира и да му се отворат неговите прозорци кон тоа дека навистина некој се грижи за него. Затоа мислам дека треба да се направи еден концепт, една мрежа на така наречена споделена одговорност во кој што не само универзитетите, туку сериозно бизнис заедница, да сериозно Министерството за образование и наука, сериозно владата, ги постават своите приоритети и ги речат да, ние сакаме овие млади луѓе кои што завршиле рударство или геологија во Прилеп, или фитомедицина и полјоделство, или технологија, да ги видиме овде во подобрување на нашата општина и на нашиот регион. Освен што сте отворени за младите, секако за завршените матуранти, има можности за студирање и за вонредни студии, односно за возрастните кои што сакаат да го оформат своето образование. Вонредното студирање од секогаш било опција на универзитетот. Имаме свои слободни места за вонредни студенти. Вонредното студирање е целосно право на студентот да избере кои се неговите причини за вонредно студирање, и тој само со една изјава на негова лична одговорност зошто сака да студира вонреден и кој неговата причина, веднаш може да започне со вонредно студирање. Постојат одредени студиски програми каде што е невозможно вонредно студирање, тие се не се регулирани со правилник и закон, но овие студиски програми дозволуваат вонредно студирање и таму согласно правилата за студирање на секоја дејност, бидејќи има точно дефинирани практични активности на кои што мора да се појават и вонредните студенти, мислам дека тие попрецизни информации ќе ги добијат на факултетите. Колку ми успеа да се запишат во овој прв рок, повториме уште еднаш, да подсетиме за вториот уписен, секако за третиот уписен. Вториот уписен рок е од 14 до 17 септември, третиот уписен рок е 26 септември и во меѓувреме ќе бидат објавувани прелиминарните и конечните ранг листи. Доколку некој од било кои причини не може да стигне во тој рок, нека се јави на факултетите, ние дури ќе се обидеме во рамките на нашите можности и законски права да излеземе во пресер доколку тој млад човек изрази желба да студира.